Ова власт креирана за една намена, за национално уништување и покрај сите сили со секакви понижување и омаловажувања, не успеа македонецот да го направи рамнодушен на се, на сите распродажби на националните интереси, на политичкиот прогон, економско осиромашување, на севкупниот хорор во општеството. Масовноста на протестот на ВМРО-ДПМН е, на кој што од дното на душата граѓаните побараа оставка од власта, докажува дека рамнодушноста е невозможна, дека народот го препознава злото.